Гостиварци немаат мир од бездомни кучиња кои ги има во голем број по улиците, парковите и други јавни површини. Изминатиот период во полиција се бележат зачестени пријави за напади од кучиња скитници. Последните беа евидентирани во понеделник на улиците Мара Угринова и Беличица. Локалната самоуправа отвори нов тендер за третман на кучињата. Операторот што ќе се избере ќе треба да вакцинира, кастрира и чипира од 200 до 300 животни, кои ќе се заловуваат и носат во двата постоечки стационари. Ние имаме два стационари за кучиња скитници и се третирани околу 700 кучиња до сега. Експертите во почеток на нашиот мандат ни кажуваа дека има околу 700 кучиња скитници во Гостивар и тие се третирани до сега за 3 години. Овие, со овој тендер се надевам уште 200 до 300 да бидат третирани и ќе бидат вкупно 1000 третирани кучиња скитници. И ако анализирате во цела држава, на број на граѓани, колку се третирани, не верувам дека некоја општина има третирано повеќе од општина Гостивар. Градоначалникот вели дека имаат сознанија и пријави од граѓани дека кучиња во Гостивар организирано се носат од други градови. Соработка со полицијата за да се спречи тоа немаме, нагласува тој. И се поставува прашањето од каде толку кучиња повторно во градот. Фул се двата стационари, преполни со кучиња, тие се веќе чекаат ред за третман откако да заврши тендерот, да видиме кој оператор ќе го добие тоа, за да почнеме со третирање. Јас знам дека ние немаме добра комуникација со полицијата во Гостивар и посебно последните два-три месеци имам впечаток дека има организирано донесување на кучиња скитници од другите градови, посебно од општините кои се раководени од ДУИ. Имате ли пријави? Немам докази, немам докази. Од СВР Тетово информираа дека до денес нема пријавен случај ниту потврдени сознанија дека на подрачјето на Гостивар со возила се носат кучиња од други места. Полициските службеници кои секојдневно вршат редовни или акциски контроли во сообраќајот, покрај другото имаат професионална обврска да го проверуваат и товарот, посебно во товарните возила, евентуално во нив да не се превезуваат кучиња од други места надвор од полошкиот регион. И доколку се забележат такви случаи, истите ќе бидат адекватно санкционирани, рекоа од полицијата.